Ване Поп Златанов. Роден съм в село Митрилова. Тресено, околия Меглинска. Доста диво. Пашко Сарав. Лучков. Во село Плевна. Драна. Село Ванделков. Костов. Чеган. Село Мисия. Егейският дел на Македония. Околия Веролавче. Ришната Рулиски, село Бабчо, село Барбени, Ленинско, Мисидонески, село Пошто, село Бабчо, село Егейска Македония, односно Костурско, Ташко. Село Трешленковски, Лабров, Ристо. Село Дъмбени, Околия Костурска, Егейска Македония. Ние сме македонци. Ние сме чисти македонци. Чиста македонска кръв, комитска. Ние сме кръв македонска. Македонка. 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 Македонец. Я съм македонец и православен. Македонка съм, православна. Македонец и православен. Православна македонка. Аз съм македонка и християнка. Се знае само македонска. Македонска и нема друга. Македонка лично права, чиста, не погърчена. Продължение с украинската война. И нашите голгота и нашите страдания продължа. Кога почна гръцките да правят той терор, терор, апсения, тепания, палени на кук имаше, силувания имаше. Ти бяти го правя, от кога ги затвори Одеям, Одеям и Оделас. Това движение си, тие ти прогресивни други. Зато се присили народот от той терор. Перо доваѓа сега до граѓанската војна, 46-та. Така почна граѓанската. Колку беа апсени од сите села. И луѓето мораше да излезат по партија. Шо ќе праве? А судовите денонокно работе и осудуваја на смрт. За се зачува македонското население, се формира нов НОМС АФЕДЖЕ. И тоа... Нужно беше да се формира антифашистички некој фронт заради заштита на македонскиот народ да го води. Немаше во селото наше човек што не отиде да се бори. Немаше. Ние беме 4 браќа партизани. Сестра ми Петта. Раководетелна жена.
Бърчедни, сите со иначе 30 души роя. Нашата мала сите се включи в партизани. Имаха организация нов, значи македонска организация. И сега ние формирахме наш отред. Командант ни беше един Кочо Киров от Църна река. Добавя, се радувавме, търчавме по-низ. Ако ке се собере, ке игра на селото, ние кога деца се радваме, играме тук. Не знам, одека дойдува три души. Одека дойдува е. Вечерата. Дойдува е тия, ейньо беше Чолоков Става. Не, Кръстен, Кръсто Чолаков. Еденю и вика, айде спреми се, те заяваме. И тогава ме завая партизанка. То беше 46-та июни месец. Не взема партизанки, не организира, дойдоя ни рекоя на вечерта. Ке се соберете утре от толкова години до 30 на сред село. Ке дойте партизанки. Конгреси, ко се прави централни комитет на КПГ, велеше доколко, доколко дойме се ослободиме до една демократска държава, вие, славомакедонците, ке се добиете својот јазик, култура и као нација, ке се таквата. Вие дадовте много за овие борби. Македонскиот народ, заедно со грчкиот народ, да си ја оствари своите права и слободи, како македонци. Да си има право на свој јазик, на своје... како на своје ја, да се каже дека е македонец и се друго. Ние беме сек пат за македонско. Тие ти ократе е тоа. Ние за тоа излегуваме, за национална слобода, не за нешто друго. Сите за тоа се бореа. У рамките на Грција да можеме да добиеме и верска, и сите услови што се дава за на еден народ. За слобода, за Македонија. Зашо ќе одам ја, ако треба ќе одам војска, барам ќе јадам и ќе пив там, не ќе гладувам тука да јадам лучки и овие букавици, да костени диви. 46-та година, ко Бригона таа бригада, македонска, имаш од друга страна грчка. И сеја цак требаше да се соедине двете бригади. И дојдоа сега од Грамос, сега чета беше, шо беше, не знам, неки ми кажва на мене, не радие на Малимади, не на Вичо, на порта на Вичо, нека дое од ента страна македонците, од друга страна грците. И вика така, оти ние истиот душмен го тепаме, и вие и ние. Да се соединиме, за да борбата да биде по-здрава. Почетокот вршихме, значи, овај герилска борба. И имахме многу успеси. Ние браќата се споиме 300 слободни единица, за да напаиме патишта, да ставаме мини, да чиноме, да напаиме диверзантска единица, таа и у градови. И у Водин беме фрли бомба, значи, на гимназијата. Ставаме мини од трупиште, и знаш месата, од трупиште за Нестрам, на село Тиквени. Тие шо ја праве мината, не требаше ние да знаме. Само ние изземаме мините и носиме на едно место и од селото населените бракуваме кожи од овса, од јагне, од некои тие, кај ви тие, други неше тоа и краве да се кисне. И тој, и тие двата што ја правиат работа, не треба да ја ние, и да забиткуваја мините со тоа, за да не може и најде тие бурандаите. И тоа беше многу успешно. Значи, не може да стигне во Нестра, ни оружие, ни храна, ни тоа. На Панагица напаѓавне ние пауджиите, платиници од селото што ја пак, пушкари. Тие беа со униформи пак, дадени од тие скафандри, така модерни начин. Тие идат до граница наша, ние ќе му глави некој засаден начин, ќе му влезе на ноќе, ќе дојат тие, што ги дојат, барам скафандри, 4-5 седов не, обови тие, такви англиските,
и пушки вземе 10 дни в така амуниция. Или засади, или ти поставим мини на патот, или ти рушим некой мост. А ние, свободната единица, бяме обични овчари, за да не познаят дека сне тако. Не носим оружие голямо, само малечки овия автоматите начи и от палтата тия гуните, гунин така маци и това. После няколко месеци от Каймачила се формира една яка единица с много оружие, с много кони от селата ги собрахме да одиме во Стара Гърция долу. И поминахме во Каракамен. Гърците разбра дека таква единица оде, го обколя Каракамен и отпочваме яки борби. Во градот Негош, во Воден, во околните места. Първата война на Вичо, 70 толку души беа, дойдоа 3000 полицајци, дойдоа 46-та година. И ка не береа, не береа, не береа, ние позадинците заедно со овие, со партизаните, дома тие од 2 година беа. И се кажувме на и се случи, му го тепавме еден командант комеса и тие да ги нема. И ние юриш по нив и джом се стори. И останаја слови, шуќе, ка немаш мак, воја. Трета батальон на Папаяно Ахилия се викаше. И та беше много яка. Имаше много яки жени. Се водеше една борба голема, кои они влегоа натре жените и на сите ги фатија. Ние во Ипир фатиме 38 души голи, како спие во црквата. Влегоме натре, јас имам награда за тоа, влегоме натре и рекоме стој, ние сме на Ахилија бригадата. А се моче тиота на Ахилија бригадата. Која Ахилија? Папа Јоан. И станае голи, раците нагоре, ми врзаме раците ние жени, но 5-6 бевме. Имаше 200-300 коњи натоварени со оружје, требаше да поминат, а коњите не може. Беше кај март месец, огромна вода беше, така да со мал чамец, со тој чамец се водеше, се возеше. Едни држат тука фронт, а други преминуваат постепено. Некој цела недела беше додека поминеме. Жертви, мертви, таму нема веза, тоа помина. Тие коњите останаа, ги зеда фашистите и ги вратили. Само што поминахме на Пиери, на тој тоа, таму не чека, стотици може казани. Се најадевме, напиме, одморивме 2-3 дена. Еден град има Катерин тука до морето близо. Една офанзива на градот. Заробивме таму, фативме, собра коли од селата, натоварија жито, храна, све ше има тие нивните. Таквија се качиме горе. Го оставивме тука, продолжиме покрај Олимп. Спавме во едно село, големо село тука. Селаните избегани сите. А пред тоа имало фашистска војска и им викало ти бегате, вика, затоа што идат бугари. Колат убиват. И луѓето се исплашија. Ние спавме таа вечер. Сабајле, станавме едно ора, разигравме, као македонци. Знаеш, и почна да излегат полека. Еден стар вика, браво бе, деца, вие сте народни деца, од вас да чекаме слово да вика, а тие до сега не плашија, не уништија, се барат јадење, брат, пристара. През пат, чим стана слободна територија, тука беше главниот штаб за Вичо, пошто тука е само слободна, не беше никај Косур, никај Воден, затоа тука е владата привремена, главна болница во селото мое, стана главна болница за Вичо и во Преспа пункт за обука на регрути на партизани што се бере, не обучаваа тука и од таму ги праќаа по единиците. Тоа ќе става по селото, по куките ги става 10 души во ова куќе, 10 души во таа куќе. Довагеле, да, многу пати, пуни вошки, переги. Ми тоа што можеме, да испериме, да му пружиме тоа што викат, да се стоплат, да се исушат, ако се мокри друго, што ќе му помогнеш? Сите ангажирани во фронто, тие жени, ако не со пушка, денја ноќа на фронто носи
со коните од селата, оружие, ранети носи во болница, ранети прифаќа и така ната. Па като девојки ние береме, што се викала, фо, чорапи, притеме на ракавици, береме храна да му даваме, а јас ка бе одговорна за цело село. Све оружие што идеше преко Југослава и идеше, ако дава и другите земји преко Југославија, и врвеше, доваѓаше во пресма моја, ноќе камионите товарени со оружие. Одеа на фронт ги носеа со храна, на фронт ги носеа. Од фронто ги земаа ранетите, ги носеа во Југославија тука да се лечат, па ги праќаа по разни други држави. Ако не беше Југославија, тука и Албанија, па и Бугарија, нели? Помош што не дава и храна, и оружие, и ранети и така натаму, ние можеме да обстанеме. Најголемо оружие идеше од Чешка. Чешко, руско, тие двете држави ние само. Нешто мало почеток имаше од Италија, ама после тоа учи, али преку Албанија се. Најголема помош дојде 48 година, дојде брод од сите народни републики и бродот дојде до Дурс. И со камиони се носеше храната во преспа, оружје, храна, све. И тука веќе после почнаме со борбите. Те на Воден, те на Негуш, те на Бер таму, те тука Караджова таму, поти селата. Тука до 49-та по-добро поминаха. Знаеш, своје место, секое место ти е познато. При крајот отпочна веќе да се ближи крајот на војната, се види дека не може, знаеш, почна да бегат луѓето, да се распарчува. Камо ние шо ни носеја со коње, со маски, оружие, ќе победиме. Се знаеше оние со камионишча, ко фрла е местото гореш. Се знае, Америка помагаше. Во Грција беа англичаните. За таа граѓанска војна му помага англичаните, авиони и се бомбардира англичани беа. Помош од Англија и од Америка им е многу, не мало. Остри да уништи све што е македонско. А Гркот се крише, не испаише тоа. Грчката војска ништо не беше за нас. Бурандари викаме. Така може го имате слушнато тој збор. Бурандари се тие најлошите, што и најглупи, најглупи. Ама американци со оружје, тие не влегуваат во бој со нас, се плаше. Наш еден американец, ако ни еден англичанин го фативме, то цела, то страшно беше што стануваше по цела војска, аплаузи, аплаузи. И победивме, и победивме. До 47-8 беа англичаните советници на грчката армија. После дојде американците. Е, американците дадеа многу оружје модерно и то се рани на Викерсово, вика то нај... Дум-дум-дум шо праве, штета голема. Значи, до 48 март беа, значи, англичаните раководите, советници и помош му дава. А после тоа дојде американците и зато странска, ние имавме странска инвазија за нас, македонци или партизани, да кажем. Оти не имаше војна у Грција, никаде. Ни у Хашија, ни од Латина, ни ваму. Само Македонија, дека по теклото, грото беше Пајак, Костурско, Лерин, до Кожани, по-долу, то Мечо, Грамос, тие беа. А тоа е македонска територија цела. Јавија дека до сега беа енглезите, вика во Грција, командува енглезите, а енглезите се повлекуваат како неспособни се дојде Америка, американска војска. А пред тоа имаше еден слух дека ќе дојде, вика, да пазите што ќе зборите. Ќе дојде, вика, од Обединетите нации една екипа специјално, низ партизаните, да праша кој сте, што сте, која националност сте, зашто се борите.
47-та година, на март месец, кога дойдоје овто Обединетите нации да не виде. Се ме викна Обединетите нации таму со на друга девојка су. И не шликае и не рекоја така, се извинува на мъжите. Вие да не му сте вика бурдело тука, вика на партизаните. Како бурдело нија? Леле, стана на девојка, шо имаја фатену, шо ја пострамие таму на полицијата. И му вели, јаска му вели, избегао таму му вели, тоа и тоа ми направије. А јас бе девојка чесна му вели. И се дојду тука при братја таме, вика. Ти ми се братја, не може да ми биде му вели любовници и ние не може да му бидеме любовници на неј. Ние се бориме рамо до рамо со мъжите. Дойде Ван Флит, там от американците, знаеш, дава команди. Що сакате? Сакате 50 авиони, нави 5000, сакате тенкови 1000, нати 5000 тенкови, сакате артилерија, нави толку, оружие, само да горите. Горите ништо друго. Со тоа друго ништо не може да успеете ако не горите. А грчката влада баш и пишува тука негде во книгите, имаше со наредба, ако еден македонец, пошто ние бевме само ние македонци таму, неколку батальони, две-три батальони бевме како помош на главниот штаб. Ако еден македонец фатите, уништите го, заколите го, дали се предаде со оружје, дали го заробивте како ранет, било колку, нож жив да не остане душа. Кога едно време ќе гледам, тропо тамо, војска е наредени, се пушиваха, да подат. А ние, да не кажем, како децте, кога се крие два канели, тие, ево, до нас така помина. Кога ги видав, смрзнав, да ви кажем. Дојдеа се ја како 5 метра од мене и ми зборат се така. Јас се слушам, а ништо не му одговарам. Викам, не се предавам, викам. Сам мртв може. Не та теп ми, вика, живките фати ме. И ја та безата друга, тука шо беше, се фрлам надолу, одам долу, река им ше пак вир, се фајкам зад корените на трените, шо шупини шо има на те. Тука тие почнаа да пукат, ма ништо. Стојам тука до веч, цел нојк у водата. Од долна мала, бегам за горна мала. На горна мала име тетка. И се викам, тетка ми ке ме скрие. А тетка ми ка ме виде така од цело село околуджено од војска и од полиција. И ја вие од сите да се собере на школата. Школата беше на двете мали, на среде. И го зеваа на малио брат, по мене. Јорге се викаше. Отидо таму на тета ми, татам бега и вика, ке ми изгориш куќата. Бегам од таа куќа, одам на друга куќа. Мари бабо, сеше на баба од надвор, на вратата, на ден камен така. И надвор имаше бунишче, знаеш што вика бунишче? Да. Дјубрето што се бери. И му вела, бабо, ке се пикнам јас на бунишчето, дојде ми ја покриеш главата, бегај кучко, ке ми изгориш куќата, вика. Ја му бев мета на шпионите. Имаше 12 души од селото наше. А најлошите беа, да ја кажем ти ја, на Колјо Петков. Таши на кичето, добро бидејќи другото, и Цилипандев. Тие трите, имаме ден, може, колку шо има години. И зато ја убиме после. И запали еден партизан цигара. Дојде официрот му вика, абе ти знаеш дека му смораците вика. Шо е запали таа цигара? Гас ја брзо, вика партизано. И он ќе изгасам. И изгаси цигарата
И какво е репчето така, се изтъркала додоле, имаше рекичка там. До тамо човекът и го снема. Фашисти, продоте. И избега. И той избега и почна войната. Кланица беше. Наша девойка, да простиш, е патия една на майка, я си лубая цели войници гърчките, е закле, главата му е ставия на стап и е отнесла Олерин. Да види партизанките, шо правят. Я съм затвор много пати, 4 пъти съм затворена, башка у полиция, това шо лежи, то не оръчуна. И аз 4 пъти от 46-та и 47-та тежко много и поминал в затвор и 48-та компетатия. Ама тия 46-та не може да изобра, че да ме третирани. Лоши работи, да не ви збора. Да, мой брат учеди, моя зова, намажа сестра. И скина, мене цела ми скина да ме горат чедо со железо. Да сече ме вени, да умриш, не се умира, керко, не се умира. Майка ми 15 години, 47-та година е фатия. На, аз бе на партизанство, тогава не знам, или кой е майка ти, затвор. 47-та е 15 години. 3 години му даде Фредерики, а другите години беше затвор на Гюдиколе в островите ноше каменя. И много мъчно. Аз е почие 65-та година. Ме фатия. Ме матретира много. Шо да ти кажа, да простиш, кърво и тече от мене от раката и едно дете от тия фашистите, шо ме влече. Панталоните ми се скина и на мен и на та партизанка, 6 души не фатия. И едно дете застана ме, 4 километри ме влече. И 2 километри дойде един джип, не качи от джипа и улери не унесла. И не е у болница, у подрумите долу у болницата. И да извиниш едно, да ме молча. Сабале довага войска нивна, от некои село, кај шо биле командантите, реко ме рече. И влегват ги гледат партизани. Отпочнат со кундаци и со клоци. А една женска тука, секретар на градот Кардица била и та разправа, вика, не разбудя клоците и удирањата, вика. Не знаете све шо ни ни прави, шо како поминавме тогаш. И не зедоа, ги однеле во некои село, и от то село там ги прибързували, после не знам, от друго село, трето. А све шо тргнавме, ние женските какви срамоти лъци, вика, издържахме. Шо направихме, то само един Господ може да знае, друг никой. Фашистите много ме мача. Тие ме бараа на мене да ме фате, ви реку на организација, шо бев на младината на Япон, дойдува да ме фате. И фатие некои девојки, и па и мъжки. И до некоје на Кетрук, там беше штабо на полицијата, и фатие да им матлатирва на девојките. Ко бев в затвор у Гърция. Гърците ме силува, бабе. Удва и дори се степавме со еден от фашистите. И не дозволи, ама ми измачија и ме скрши главата, ту ми е главата скршена, бабе. И почнам да викав и дојде еден официр, му вика, што? Вика, лаже, не, вика, само сака да фата за косата, ја млада имав много коса голема, Вера покојна имаше много коса, ко млада. И плаче жените, знаеш, зашо така да ми прават. И му се втури на здолба ми, а фати запусен, така и носеа до пояс. Това долно шиено во горе и остана кутрата на комбинезон здолба ми. Едно плаче, едно вике, нешо да ти кажа. И бе мене заказна от и избрука фашистите. Се ако служнат и нема да ме пуша, да ме си на граница му се скара, се му каза. И зеа да плачат децата и ме кладува мене со 80 мажи, само я жена. Една жена
какво ме е кодало това и не е у затвора. Кажа му лежи, а не той земноделската школа Мечки Вълци у щалата. И това беше школата, у школата не тепа. Не собра сите и 200 девойки ни вика по име. Вие ќе останете, другите тарнуваме да пройдеме Албанија. Ќе не окружат. Дојде наредба, утре ќе почнат да бомбардират авионите. И нас не оставија со ранетите. Ние и собраме ранетите, ама беше една планина многу оштра и ни донесла на 20 мазги. По-старите, по-тежките ранети и ставихме во мазгите и вадиме горе на ливадите. Ама кај, немаш никој да те подржи. И кога гледаме взгора, не окружие, црни беретки. Затука јас што му направи на умпрофорците да види за тие црни беретки. Црни беретки, автоматите, кратки панталони и беретките, кога ги гледаме. А наши офицери што беа ранети, бегајте колко сте убави ке ве осокатат. Бегајте! Јас тогаш вадам партината книжка и изгризив и под еден камен, не пикна, да не најдат оти. От 225 девојки останете за партизаните и дигнаме сите горе и легнаме на полето од трапот, како се вика, меѓу вода имаше тука, каде не оставија соранетите и дигнаме горе на сите. И наши капетани станаа ранети. Ако не бегате, сега ќе ве убиеме на сите. Не можеме да ве гледаме што ќе ве прави. И они се турае по нас. А ние од 25, само 5 се спасили. На сите ги фати. И наредие, попоти комкаше, на што е комкање, му даваше вино со лажичето и наред му даваше по една девојка на сите војници. Ние кога видиме така, имаше до тука трева, по тревата, ама излегваме од планината Векери на голема стена планина и од стената доля. Трагедијата на селото Загоричани е овој символ на трагедијата на Македонија со оно што го направиле грчките власти во 1905 година, во 1948 година, кога направиле нов колеж на цивилно население, на девојки, на жени, на родители на партизани, на девојки, вереници на партизани. Тогаш се убиени на најгрозоморен начин, се убиени верениците на мојот брат Учет Илија, верениците на мојот чичко Јани и други девојки и други мајки. Преку 30 деца во една година утепаа фашистите. А па тие селата во затвор по 12 души на ден тепа од едно село во Герман. Още и памтам децата. Гласодија на 100 години. Ама шпионот, Таши, му глава од джебо некоја цедулка пак. Дека што имал план да прават за селото, да го запалят село. И на крај, судијата види што имаше од джебот, вика, му фати е писнена и одма вика на смрт. И се бајле од 4 сати и убија. Значи не чека нити 12 сати. Значи. Кога бевме со едно постаро дете да ги пасиме овците на ливадите, почна битка. Се најдовме меѓу двете војски, меѓу партизаните и регуларната војска. И тоа дете, овците се растрка, и тоа поголемото дете ме однесе да се скривме под еден мост во вода и цел ден до овде, тоаш колку имав 5 години, јас бев до овде цел ден до некаде 5 саат кога почна да се стемнува, тоа беше есен некаде, бевме во вода. Учествувавме во сите борби, прво од Белавода, Бигла планина, Вичов, од Вичов почна Малимади планина, Грамос најтешкото. Маш ми беше десетар, ја бев на Митролес. Вика, еданчето е таму да не се плашите.
на Грамос. Това беше Грамо, 48-та година, кога тие направи фашистичката, това са авиони, са авиони английски, тогава беше катастрофа голема. Дори болницата, що беше на планина, трябваше да вземаме да пушим на Албания и терия людите, и терия партизанте како овци. Беше много лошо. Аз бе тогава там уже не бе ранат, после са рани. И беше много страшна битка, беше 48-та година. Много страшна. Просто тие търче, кое гниня, ко овци нагоре, на Грамос планината пуша, а я трапо го държам со митролезо. Една гартинка има в току, ми пунеше лентите. По 40 куршуми, колко влегуват на тая лента. Кој ќе ставе фиаж, ние. Никой не може да помине таму. Вика, Данчето е таму, нема душман да помине. Ние почнеме се повликуваме нашата бригада од Белавода веќе не стегна и земаме планината поред Желовени села, тука тоа е Вејчо припаѓа. И земаме селото Руля, тоа е близко и Брезница до граница албанска на 8 или 10 километра. Како што одиме распоредени, така бомбардира, така се ранува, така се убива. Кој ги фаќа, кој ги прибира? Тука крај нема. Там биле само ош останати живи 17 души. Од 500, 17. Сега не знам колку бига ранети, ама трупови, едно друго може по 3 члена. Еден јо стариот брат, пана во Грамо, 48-та година, гудри ракета, тоа не остана ништо на него. Јас бе там близко и ми рекоа да не да го видам. Другиот брат го изгуби окото, како јас, во конца. Не знам, имаш черно за конца. Не. Да. А третиот брат, во Лерин, кога беше... Третиот брат, да. Лерин, кога беше борбата, сапна на мина. Ми беше многу тешко, што троица млади останаја на тој ричто, са Фатија, са Гушная, си запијаа песната Мадинска, значи. Тамо горе на планината са борат млади пионери, загинуваме за демократија, на грчки таа, значи, загинуваме за демократија, не се предаваме и се фрлија од бездна. 100 метра долу, значи, загина. Јас сам ранет, немам око. Ово око не е моја. Тоа ми е, на прага ми го оперирае. Немам око, е левото око не е моја. И тоа во Нестрам, там се го изгуби окото од авионска ракета. Туку ни фрлија минобасач. Стрејка не пукна. До ноиста ни падна. Еден црвенка така, малечка, како шаката. Јас кога се рана на Бела вода, на Лерин, таму се рана на главата. Ова таму ме донекува на Катланово. На Катланово ме опериса Мајсторович, доктор Мајсторович, со жената Елка, или не знам како се викаше, така некро. Сена неуспешна, зашто нема е нито анестезија на живо, не дерее. Трчам на запад там, од напред оган ми отварат. Од горе оган, куршуи ми свират околу мене, ченката кршат и нема фајки още. Пред да влеземе во куќата, почнем да лајат кучиња. И тие мајдите патрулира. И ние како застанавме за ние, и тоа дојде овој куршума тука и мене право тука. Ми ја стори косот и право ми се закачи тука. Ка фрлија бензинот и напален бомби, почнем да чадат. Да горат лешовите, а цън кадиш. И се маска ми дадеа, така. Ја искоризвам то чадот, са пуши да бегам. И тој ме удри тука, јас от уста почнам да карварам. Ама исто време ме ја фати
нозите ми останаха надвор. Усекам, чижмата полна ми е водена. А, викаме, рани. И тогаш ми е зеде шинелата цела. И аз тогаш слушам, той ден я му вика, да, избега, вика, со белата коса. И аз им е плава, дълга коса. Избега, вика. И аз се собра, вземав трева и от тия дългите треви. Я върза ногата над ова, над панталоните. И оп, како да ми застана топло. Слушам, от тази страна бея наши. И тога, значи, от назад викирот човек на тия дундум, пукна, не фатил тук от гърбот, и тук и вакоска. Фати и ректа цяла беше пукната и скокаш како петло и пат ме чукнал по главата. Я файкам начината, скока, значи така, и си завъртив така на вакова поза. Си останав и гледам отдолу търчат войниците. И аз се не освестив. Не знам сега по-натамо. И аз сега приказник тя кажам. Сега сунувам, дека бев у Господ. Во Господ бев, одам горе, Боже, ми спадна едно забраден човек, како поп, и му викам, сакам да дойдам да ме привързиш. Не, вика, ти не си за тука. Ти си за друго место. Како, привързвайки си одам? Не, тие шо си за тука, гледаш там. Врзани, указани, варат и чинува так, шо е Библията, шо викме. То го видя на лице място. Одинат. Го видя на лице място, значи, мой живот то е. Кома. Значи, тие шо си за тука, тие са такви. Му викам, я дам отпор. Само чем как се гледа со животот. Не, ке те убием, му викам. Я автомата да го пунувам, за да пукам на него. А вика, много си упорен, вика. Щом си упорен, като пушвам по другото. Стъпнува там нещо, отваря некоя дупка и я падям. И се аз на то идея ще викам, Войтя, помощ, падям долу. Пуп, се разбудих тук и гледам. Се разбудих така съм бил начин. Гледам, никой няма около мене. Аз знам дека се не освести с вака. Сега так. Барам торбата няма, барам автомат няма. Нищо нямам. А то поминало около 5-6 дена. Значи 5 дена бе в кома сама, че вка се гледа. И сега няма. Майка, значи войста дошла тук и няма довърши. Ама бе цела разкръвървен. Свет, значи от там от другите. Ти вика, кога се гледа, взе автомата, взе то, що трябва и остави го. Късмет съм имал много, защото от сите проба са балонетите, значи, а мен не ми даде атака, видя може кръв всека да има. И му остави. И сега, що да правим, аз не станувам, кинам кошулите, сега вързвам ръката тук, така сега клавам, значи да можем. Пробвам да станам, ногата не може там. И се на ваша страна, значи, почнем да се влечам. Отивам до та плочта, що бе да паднам, да на нея, ако трябваше. Довлече още 5-6 метра и се скрив по една смрека долу и се уста сува све. Копам там тия лучките, некако кокарче ще са. Си къснам тревичките там, колко да ми дойде влага на уста и ще ни се. И се слушам отдолу свирка, значи. Неко болничарка иде. Кой си? Я му викам лисицата. Ранец. Дойде ми превързе първо ръка, там ми превързе тук на квото. И ма грабна на гърбото, влече ме на страна, по-долу други дойде, значи болничара, ме кринадат и ме отнесе до Топовската единица. Ние, ако заминаме за Стара Гърция, нашата чета броеше около 85-6 души. 90 на 100 бяха
македонци, имаше понекат маджирите. Кога трябваше да се вратим назад, броят не беше исто, но македонци беа само 16 души. Тројца, четворица, шо беа около кујната, старци, шо се вртат, тие беа читави. А другите, кои поеднаш, кои по два пати ранети беа. Ниједен немаше читави. И убиените борци беа вака префрлени преко седлата. И јас ке гледав и си знаев која ќе дојда, ми кажува Јани, Петре, кој загина. И јас се викам, ебе сега и они, нивните, и се нивните деца се сираци. Америка му викаше, која влега, нема милост, колите горите. Дори напал бомби за прв пат во светот беа употребени во нашите, на нашите одреди, на нас, напал бомби. Само за еден ден колку бомби се изфрлени само во Преспа. За еден ден. 49-та, кога гореше местото, фрла е запалливи работи, горе деца да ги гледаш по две метра, да плачи, да викав, да бара помош. А ти си сестра, не можеш да му помогнеш. Знаеш колко е жалостно, седам таму и кој ќе ми растекни, плачам. Викам тие мајки да знаят каму се децата. Не дай Боже, не дай Боже, никога што да биде. Ние тога и последно избегавме. Прво Грамос го чистија и почнаа летоци да фрлат аеропланите, дека кој има мажи, партизани, андарте, ги викаа они, кој има синови, да му рече да се вратат, дека сега вика шо го најде Грамос, ке го најде и Вичо. И така, и така бидна. Еден ден кога се засели, то авионите како орли огромни не надлетува, точно ми се чини над нашата глава. И кога почна бомбардирањето со топови, селото виде дека нема спас, дека ќе изгинеме сите. И се почнеме да се собираме по 5-6 мили во една куќа. И само што зазори тргнавме ние да бегаме кон границата, зашто ќе изгинеме сите до еден. И авиони врве озгора, тога десант фрлија во ова, над Бесвина, десантски единици има е фрлено, авионите секаде. Што да ти кажам, овие војници тоа малото е зело, беше се во крв. И божиница се спушија, носија двајца, вера, ке ме отепат. И ме фаќа мене, ја запишувам, Марика ми вика, немој, озгора ми тралират авионите. Е за некоја подалу божиница и е стреля. Врие селото цивили, врие партизани, врие, врие. Никој не знае што е, каде. Хаос. Почва да затемнува. Росивака, темница, мгла опасна. И се добива наредба целата стока, целото тешко оружје да се сокрие. Мора да се избега од ова место. Сегде обколени сте, нема излез. Почна да пука и навлегва грците. И цело село почна да бега. Значи, кој испушти стока, овци, праседника, прашина, не се зна вака, па... Стока, луѓа, мајки, жени, деца, све, значи, полно, полно. И али врата си не прво авион Галатата почна ниско да лета и да прети, значи да се предаиме, да чинуме. Ние само вика командирите: "Напред, напред, само да трчте." И така тргнахме. Се спорачи една колона, го оставивме патот и почнаа по карпо. Колку одиме нагоре, се поиќе почна снегче да поиќе. Почна ветер силен да дува, почна
да дува толкова много, што некој што имаше некој мушамо сгора смрзната, ма фрла. Оди нагоре уше ветер, почна да мрзнат луѓето. Нозите ти смрзнува. Ръците, како што држиш пушката, ти смрзнува. Колко одиме нагоре, некој овки рече, не може да му помогнеш. От сгора стално иде наредба, деца, деца не стоите. Пазите да не се лигне, се лизна, падна готово. Деца, никој не ќе може да помогне. Помогнете се сами. Кураж, деца. И мене почна да ми факи на носталгија. Леле, вика, мајка ми сега, како ќе плаче, кога ќе чуе дека Лазо умре, дека смрзна Лазо. Десетици паѓат, мрзнат луѓето. И само викат, ако застанете, не стоите. Мрдате со нозите. Деца, мрдате. А уште малку, уште малку, уште малку, уште малку. И така, неколку сати, додека се скачеме најгоре. Да дојме до нашето село, може 6 на 100 измрзнаат децата. Умреа неколку по патот. Другиште, кога и пуштиме во Албанија, значи, сите без прости беа. Се тука, значи, измрзнати и сите инвалидки станаја. Во 48-ма беше како да ти кажам, најлошо. Бомбардирање и дојдов во почне да бомбардират, го напуштивме селото, тоа ни рекоа. Све со страх, све со бомбардирање. Ако бие топо, авиони ке нема, ако престанат топо, авионите ке дојдат. Навечер топовите, ноќ за бајлето, авионите, секој пат. Не можеме водичка да се напуниме од чешмата. И ги испративме децата пролета во март месец. И летото почна бомбардировките на селото. Секој ден. Секој ден авионите бомбардираа, секој ден вода не можеме да земеме, да се напиеме. Леп да си месиме не можеме. Тоа секој ден гореше селото. Цел ден глава не кренаме. Ниту бевме скриени, лежевме дома, шо ке донека и чека да паднеме. Скриени во скривниците. Скривниците излегов и јас за да видам. Таква бев пргава и бомбадирам кравата, телето шо ке направат да видам. Кој излегов сите чарчови, вака овие чарчови ги викаме ние. Дрвата од прозорите, од вратите, све беше паднато од бомбата шо оде близу. Кјошот на племната падна, телето надвор тие и тоа излегов и најдов едно партизанче утепано надвор. Со аеропланите тие и дури нашите жени, старите му вика на партизанте. А бре, со таа Русија вика шо ми ветува, шо не ми пошла аероплани вика. А американските аероплани не толчат вика тука и англиските. А со аероплани не да пустија. Ние се сакавме самостално се бориме за Македонија, значи слободна да се живееме како македонци. Грците почна повеќе од тие викат, вие сакате да продадете Македонија на Југославија. Кога тие формации од Југославија што се работува со КПГ Грција и така натака, има и многу негативни некои работи. Затоа со македонското прашање не му беше на некој убо. Ние се расправам со грците. Еднаш викат им та автономија, друг пат не. Значи се расправне стално, значи. Едно дете свика, си наполнивме ние водичка од извора, таму многу студена вода имаше за пиење, за приквечерина одевме да пие, да полниме ладна вода. И вика, гледайте, ние се свртивме, 10 деца бевме и еден убија едно партизанче. Од чега? После ја разправ дека било партизанче. Му откажала тој командант, му откажала некој потрес. И он го уби детето пред нас и ние ги фрлиме стомните, ги скршиме, трчавме дома. Мајките ни не тријат, ни дават шекер и вода да се напиеме, водичка. Во јули падна Грамос. Првата таква. И се собраја сега 14-та дивиза, 16-та и 18-та.
Сите единици се тука, нема никъде на друго место. И стана тога Маркос, на една чешма се сеќам, добри ливада имаше тука. Ако има студина, може да се посмия приска. Викам, да не го знаеш то место, да се подсетим на това. И стана на та чешмата, другари и другарки. До сега, що се бори, на се беше джаба. Гинеме за джаба народ на планините само. Треба ние да се спушиме во селата и у градовите. Тие речи му и диктирам на... диктира Маркос на борците. И ние сите викме, ура, значи, браво. Така, по-добро, шо ќе чувам ја брдото джаба да загинуваш. И така, однос завршен, то стана другиот пак, Захарјадис. Охи, вика, не. Фронт, вика сам, фронтал. И тука се заедеме малце, така. Тој Марко може беше македонен. Па после го сменија, Захарјадис зема. И кој зема Захарјадис, вика, се виде шо е. Грчката партија и Захарјади напаѓа Југославија и Тито, нели, дека дозволи грчката армија да не удари од зади грб. И затоа ние сме изгубили војната. 48-ма, нели, стана информбирото. Тито е затвори границата. Чем Сталин го објави на Тито како предател, веќери границата не се затвори во Вичо. Не може да влеземе во Битол. Ако евентуално сакше Југославија, со првата фанзива греце што направија на Вичо, ние ќе спасиме многу другари. А после од кога објави Сталин, нели, на Тито го објави за предател, така и тогаш относите и така се изгуби демократската армија. Иначе немаше да се изгуби. Демократската армија беше многу силна. Така, имаше јаки луѓе, јаки борци. Душата е даве. Почетокот на 48-ма фрли една парола дека и отворија границите, Тито и отвори границите, да помине грчкото без шалага. Нашите единици тргна да бега за Југославија. А он не и пуштя. Мора некој да се врати на мала преспа там, на острож, дека за Албанија да бегне да чинуват. А, дури имаше некој пукнувајте отзади. Затоа викме ние зборот. И го става ни удри ножот во грбот. Кога почна протестителна акција, што ја викат грците. Кога дојде векери американци. Фрга е бомби горише, цели жита горе. На 15 август почна Ингатерсти, ке се пихириси, се викат, значи, протестување на цела Македонија, така се викаше. И тогаш даде наредба Генералниот штаб на Демократска армија, даде наредба да се повлекуват сите за Албанија. После кога се скара, значи, големите сили, знаеш, там, вамо, Југославија наудри отзадин. Наудри, дори пушти војска грчка, опресва позад Занин и на обколија, значи. И на крај дори, ние, ако не беше Албанија, ке беме сите денес зарубени и уништени. Ей, море, пиле, шарено, шо добро виде од мене, од мене. Калино.
Бегавме от Грамос, ние войската, дойде писмо да напуштиме Гърция, да влеземе в Албания. Отиде официрът наш, Сотир Люкров се викаше, горе на границата и вика на албанецо, границата ке я отвориш и сите партизани тука ке влезе. Сите македонци таму да влезат, партизани бе. То не бехме мало. И он го бърка. И кушоките, кишата, но на му се развика отгоре. Ой. И дойде той плачейки, готови сме луѓа. Отидоме до албанска граница, не фати, вечерта беше сега. На една страна офицер партизан, на друга страна офицер од албанска страна. Хайде партизани, хайде партизани. Како што навлегуваме, оставаме оружјето купишта, одје по старите јунаци плачат за оружјето. Што не најде? Ние изгубиме све, сеја оружјето. Навлегуваме, оттаму на 200 метра не чекат камиони војнички со мушами, големи, албански. Не да товарија во тие камиони, гладни, вода за вода, кјумриш бргова за главни кејаш и земја, ако треба. И ко влеговме едно две ливади, три пълно беше партизани. Три дена седевме таму, знаеш, гладни и без вода и без леп. И ја мене ми се стемна веќе. Гледам села има, луѓе излегуват, влегуват. И викам, сега ќе одам ја, невеста ваша искочи там, ќе му барам леп. И отидо му се развика, ну се, побука. Имате леп, имате уја, вода, имате. Викам, болни се партизаните сакат. Сега, ко дигна е стомни, ко дигна е лево, ко дойдоја на сите по едно парче. Ме донекуе на амбулантата тука, на Корча, там ме оперисае, ме фати тифос, од гладос. Ме испратија зима беше, последни женски конгрес, со генерален секретар на Европа, жена. И втората генерален секретар, и на Захаријаде жената Рула, секретар на Комунистичка партија на Грција. И тога ни звадија нам и Захаријади почна да зборува дека еве предателската организација, ние сме виновни за поразот да да. И стана мало да збори, него остани, стана Којчев и Којчев нищо, стана Паскат, долу продоти му вика на Паскат. И мене вефа ти и најте, и јас излегу и на македонски зборот, не на грчки, тие на грчки, а на македонски. Му вика, друга род, и полно народ имаше во ова. А друга род Захаријади не знае дека 14 години дете до 80 години баба работаше, македонците работа. Ние не можеме да бидеме на таква организација, не може да е предателска организација, таквата организација. И ние три женски од Корча што беме делегати, ранети, излегуваме и кажавме. Ние и молиме да не се мешат во наше движење. Ние Европа ја познаваме како предатели. Зашто? Зашто кога ние дојдоме во Вичо и видоме војската како се спушти од таму и не окружи. Значи, кој знаеше од тие централни комитети е во Вичо? Не земаја, не ставе три месеци во Самица, во Албанија. И една, и беше еден, и ја ме ставија во келија дупла, згора беше ова, и тука беше принцезата, ова, албанската принцеза. И јас слушав секоја шлап-хлап со плашките. И доваја еднаш Ибраим се викаше, тој ми носеше на
овие капите, теджери, мармелад ми носени, како кучи. Јас еден ден му викам, му викам, но он се тарна, вика, шо праш така, јас сум куче, му викам на него, на македонски. И после ми отвори оден да видам кој е. И јас од ова видов дека е принцезата. Старата принцеза, и после ми кажа една албанка дека таа не сакаше да бега. Вика, нека умрам тума, не бегам от Албанија. И не е и три месеци нам не имае во затвор. После дојде еден офицер, албанец беше или грчки, не знам што беше. На грчки не прашуваше кој сме, шо сме. И ја на вечера не зема е сите, не врза и преку половина, и раците, и во камион отворен, и не носат. И си рекме, ке не носат да не стрелят. Дома тина за некоја во Бурели, во ова, во, речемо, на пристаништето. И оттаму во ова во Бродот, преку Средоземно море, Дарданелите, во Одеса, од Одеса, во затвор, во Москва. Во Русија, преку Македонија... Турција, со Брод. Од Турција не качија на бродови, бродови товарни, све вака. И ние легнати. И сумреа партизани колку загушливо, озгора Турија, жито. Треба да помине на граница. На која граница, не знам. Од Турција се качевме. И додека поминиме страшните места, почнае да умире доле, у Бродо. И трчи ние, една друга сестра имаше и ја. Ги вадиме горе, умират. Викаме, шо да ги правиме? Фарлате ги доле. Колку деца фарлихме у морето. То никој не го знае. Седум дена патувавме на Црно море, не следеје. Ама не смееме горе, тука мочење, тука какање во Бродот. Беше многу тешко, вистина. И ваздух пуштеја од горе. И кога излегоме после во Батум, во Батум не извадија надвор. Јас се напуши 49-та година од Албанија, од Дурес, со Брод. И тоа Бродо требаш да оди преку... Пред нас отиде Брод, шо одеш за Ташкент. Грчката влада го откри. И рекоја дека партизани, не ме вите партизани, тека чапляди, марамите поминаја по грчка вода. И тога беше пронудена раководството грчко. Грчко беше тоа. И ние требаше да поминем по там и да се вратиме во Полска или во Ческа. И после не смееме да одеме и уйдоме после со Брод 15, со Полски Брод. Бродо беше германски товарен, кога ми е заробено тоа. 3000 партизани беме и 3000 старци. Попото шо мирве, полеко отореве и тоа, и изебаше водата. 15 дена дойдоме от Гибралтар, влегоме от Атлантиски океан, а стигнаме в Полска 29 ноември, стигнаме в Полска в декември, 15 декември. 15 дена никой не ядеше, никой не пиеше, те види, дежедме на земјата. Не земае во воени. Воени е овие, поново шинелите, алишта, све ни ваде, стерилизација ни правише војската. Косата на сите проверка за вошки да немаме. А јас не дадо пак да ми се сече косата, долга коса име, чиста бе. И така, оттамо после не пройде во Каспицко море. Во Каспицко море со Брод не вадат после на другата страна, во еден голем ресторан. Е, тука ни направија голема чест русите. И наредија сите македонки, што знаат македонски јазик, да седнат на другата страна. Батальон ќе сформират македонски. Ова Лефортовска, Бутирка, ова сите затвори ги поминав. Од почеток многу лошо се понаше. После сватија и тие отидоја во... Ташкен прашува кој сме, шо сме, како сме. После почна тој ден вика Верочка, Верочка. А еден ден
Ова следовател во Грк беше. Ми вика, леле, Вера, вика, шо бре му вика? Вика, имаше филм и те гледав и тебе, вика, во униформа. Како бре, ја се стресам. Јас лично отидов кај Хрушов, лично се обратив кај Хрушов. Ние сме македонци, викам, комунисти, сакаме во Јгославија додиме, во Македонија. И после Брежнев ме повика, отидов кај Брежнев, вика, зошто не доваѓавте кај нас? Викам, ја секој ден доваѓавме, само не пуштеја кај вас, вика. Шо е плен? Грците со војна не избрка, го напана селото. И од кога го напана селото, од кога избегаме целиот народ, сите на граница дојдеме. И тога грците почнат да палат куики. И не собрава на се, зиса огумно војќа. Земите си вика за три дена леп. И по три дена и говеда и овци све вика соберите. Оствари. Со татко ми, брат ми и јас избегавме. И тоа со од истиот ден дојде партизан од селото за помош, прибедејќи знаеба дека од организацијата, дека татко ми беше шлогирен. И еднаш ни рекоа да го оставиме, ама ние не сакавме. И дојде партизанчето да ни помогне со намагарето, го качевме на намагаре. Само двајца стари остана, што не може да бегат. Друго ништо не може. И кокошки, мачки што остана, остана живи. Горе војник еден стоеше, ме види и почна да вика. Јас вика и не знам када викам, не знае фубо, македонски ние друг ше збореме. И кучината ми се загна, ме обиколија, дое војнико ме фати, ја села у кисло, у снег. И не икам да влезам у караулот. Ме викат војниците, тие капетани шо беа, официри, ајде, другар ке влези. Ја не ми студе, стоја натур. И дојде еден по-српски, ми вика, ајде, партизанко. Уджи унутра, не се бој, ние сме Титоа војска и ми тоа е слобода. Ја мислев ко фашистите. Дојдува камионите, не се обраа, не донесе во Битола, во Битола пак надвор. Еден ден во Битола, другиот ден и една вечер. После не земава, не однесе во Прилеп, од Прилеп беме во едни бараки тама во Браилово. После од Браилово, навака, Штип. Од Лубојна со камион не зема, не носат во Ресен. Го поминавме, знаеш, поминуваме за Ресен кој не носе. И деца се берат и викат егејци, егејци, ние прв пат тој збор егејци, а не знаеме дека нас не викате егејци.